Заврши уште едно празнување на патронот на општина Кочани Петровден. Синоќа концертот на музичката група Фолтин го означи крајот на овогодишното празнување на празникот. На летната сцена пред Центарот за култура Бели Мугри, љубителите на музиката на Фолтин се забавуваа пеејќи ги музичките хитови. Инаку, во рамките на одбележувањето на празникот, општина Кочани веќе седма година организира богата програма која содржи културни, уметнички, спортски и музички настани. Одржаните настани беа успешно организирани со финансиска поддршка на Министерството за култура на Република Македонија и општина Кочани.